Koga zauja sonce to deno, što go pozlatuva. Jedno dete sonuva vo svetot, na bajkite patuva. Tamo je toliko volšebno, leta sonot na krila sad. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Кога зауѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегува. Децата што мечта, децата што сонува. Во светот на бајките само чудесно тајно бегува. Децата што мечта, децата што сонува. Царице, време е да ти кажам нешто. Ми роди три ќерки. И доста е. Ако пак ми родиш ќерка, ти отиде у балото дебело главче. Јасно? Однеси ги девојчињата да си играат надвор и веднаш дојди. Го чули царот што рече? Чув. Се плашам многу. Слушај, ако пак родам девојче, на царот ке му кажеш дека сум родила машко. Ама царице, ако дознае царот... Нико нема да дознае. Оди. Оди. Божја та воља ќе биде.
bajka. Lično zlato ko so dete, siče da pogali majka. Lično zlato ko so dete, siče da pogali majka. Pope, carica ta rodi žensko. Ubo, neka je živo i zdravo. Psst, vnimavaj. Ako doznaje caro deka je žensko, kje ubije caricata. Jas mu rekov deka je maško. Maško? Kje go krstiš, devojčeto. A na carot kje mu rečeš deka je maško. Ova zlato je za tebe. Kje ima ušte. Ako treba tako da napravom, kje napravom. A koga će okrsti mi, carčetu? Utre. Kje mi rodiš, sin? E, svega ima koji da me nasledi, koji da se bori sa mojte neprijatelji. Kada je babicata? Tuka beše, tuka nekade. Neka dojde. Ta prva mi kaže da si mi rodila sin. Odika je carot, te čeka. Samo mi je strav da ne... Zašto? Jas ne se plašam od nikogo. Ne li si ima me maško? Neka nije zdravo i živo. Odi, te čeka. Guli, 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 guli. Dojde. E pa, od tebe prv je doznav radosnata vest. Zaslužuvaš nagrada. Blagodaram. Očekujem da bideš pokraj mojot sin i denje i noke i da go čuvaš i paziš kako očite vo glavata. I neko ki ti letne. Razbiram, čestiti caru. Thank you.
Mamičke. Čedo moje. Kako si? Dobra sam. Učam, čitam knjigi. Mnogo ništa naučiv za život, za svetot. Ubavana majka. Mama ima nešto da ti kaže. Znam. Tatko mi. Carot. Slušaj. Ako tatko ti doznaje da ga si moma i dve teke ne ubije, zato te molim, mama, moraš ubavo da se kriješ ako sakaš da živeš. Imam plan. Te vidim. Pa kade si? Kako da bigaš od mene? Učam. Pročitav mnogo knjigi. Naučiv i konj da javam. A, odlično. Pa ima li po normalno to jedan carski sin da nauči konj da java? Treba da odiš i na lov. Kako vistinski maš. Kako carski sin. Mnogo sakam da lovam. Ми треба убав конј и свита. Конјот ќе го одберам јас, а свитата вие, почитуван царе. Добро, добро. Ке ти дадам свита од 5 мина луѓе. И утре да одиш на лов. Благодарам, татко. По ловот дојди да ми раскажуваш што било и како било. Ne plaši se, ke mu kažem
дека ми го спаси животот. И тој ќе ти даде многу сребро, многу злато. А ти ќе речеш, не сакам сребро, не сакам злато. Го сакам твојот конј. Па јас имам конче. И него. Ти не знаеш што конј е тоа. Ке речеш, го сакам твојот конј. Дојди. Дојди со мене. Кој е овој јунак со тебе, керко? Да не беше овој јунак, татко, ќе искорев на едно дрво. Нему да му благодариш што сум жива. Дојди, синко. Дојди, синко, дојди. Дојди, не се плаши. Дојди, дојди. Дојди. Значи, ти си тој што ја спаси мојата најмала и најсакана ќерка. За оваа твоја добрина, синко, барај од мене се. Барај од мене злато и сребро, колку што душата ти сака. Татко, на змиите. Не сакам ни злато, ни сребро. Го сакам вашиот конј. Млад јунаку, бараш од мене нешто... Нешто што не ми седава. Нешто што е многу мило за мене. Чекај, синко, чекај. Чекај, ќерко. Застанете. Што мне го даваш, конјот? Значи, не ме сакаш. Реков дека тој конј навистина ми е многу мил, многу мил. Но не ми е помил од мојата ќерка. Оди, ќерко. Оди, однеси го кај конјот. Нека го земе. Можеш да леташ каде што сакаш. А моето конче? Ке го однесеш во замокот? Ке го напојам и ќе го вратам без криша. Ти благодарам многу. Некаде долу не чека.
Moje konče, ovdje nešto se slučiva. Ono je na balkonote sigurno carot. Dodi me da vidime što se slučiva. To je. To je junak od što prilega za mene. Ha, ako je tvoj... Donesete go ona momčeno što go poješe konjot na češma. Ajde, odete! Momče, imaš sreća. Ti mi bideš zet. Počitovan care, ja sam... Не ги знаеш нашите закони. Туку сега е доцна. Утре ќе зборуваме за тоа. Сега одмори се. Ќерко, однеси го јунакот во своите одеи. Утре ќе биде свадбата. Ајде. Што си подранила волкутерко? Како помина со јунакот? Како? Никако. И тој жена, и јас жена. Тој легна на една страна, јас на друга. Што? Ќе го погубам! Не, ќе пукне срам. Ќе тоа знаат сите. Имаш право. Арно што мајка ти не е жива да го гледа овој срам. Жена. За казна ќе го пратам да донесе жива вода. Од таму никој жив не се вратил. Викни го. Жена. Жена. Момче, ќе ти кажам нешто за нашите обичаи. Ќе треба да појдеш да донесеш жива вода. Жива вода? Ајде, оди. Жена. Царот е нервозен, ќерката збесната. Сега ми бараат некоја жива вода. Кој знае дали ќе останеме живи? Ги знам овие приказни и знам што треба да направиме. Живата вода ја чуваат самовили.
ќе ги издемнеме и кога ќе заспијат, ќе им ја украдеме водата. Ама и тоа нема да биде доволно. Се плашам. По водата. Царот ќе ти рече да ја доведеш и кобилата со 9 ждребиња. Таа живее среде море, ама и неа ќе му ја донесеме, сестра ми е. Како помина со јунакот? Јунак? Жена е, татко. Жена! До сега стопати ќе му летнеше главата. Ама, донесе и жива вода, и кобилата со 9 ждребиња. Морам да смислам нешто. Морам да го погубам. Викни го. Момче, ќе бидам отворен со тебе. Ако не ми донесеш јаболка од златната јаболчица што ја чува една ламја, ќе морам да те погубам јавно на царскиот плоштад.
Ajde, odi. Ламията, готови сме. Добре, се извлековме. Тя волка. Де се? Пекална! Оно, што ми ги зеле ја волката, ако е мъж, да се претвори во жена! И ако е жена, да се претвори во мъж! Имам мустаки. Станав маж. Цару, ви ги донесов златните ябълка. И што треба сега да правам? Да скокам од радост? Да ми дозволите да спием со вашата ќерка. Да спиеш? Мојата ќерка треба да спие со маш, а не со... Ајде, оди. Тате, многу сум среќна.
го најдов вистинскиот јунак. Она, оној... Оној... Тој, тате, имаш зет јунак над јунаците. Значи, ќе има гозба. Ајде, да прославиме. Јунак, а? Те благословувам и ти правам чест да седиш до мене на царскава трпеза. Ајде, да наздравиме. Кирко. Наздравувам во ваше име, чести цару. Сега ќе ви откриеме една тајна. И јас сум царски син. И по гозбата сакам со невестата да се вратам кај татко ми, во моето царство. Е, ова е веќе, имам цар за зет. По гозбава, ти дозволувам да заминеш во твоето царство. Пак да се вратиш тука. Ајде, музиката, погласно, погласно! Заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно бегува. Децата што мечта, децата што сонува. Светот на бајките само чудесно тајно бегува. Македонска радио телевизија.